na kafe vo Štipmk zajedno so DJ Satellite. Na kafe vo Štipmk zajedno so DJ Satellite. Dobar den, dobri luge. Ова е на кафе во Штип. Така. Гледате дека сега сме на малку опуштена атмосфера, уживка ми си, и затоа имаме еден интересен гостин, што ќе ни каже за славните фаци со кои има соработува. Господинот Новица. Господин. Баш ми е мило. Може. Како сте? Одлично, благодарам. Одлично расположение. Да, значи во природа, опуштено. Ладовин. Сега кафето ќе стигне, баш пријатно. Кафето порачано е, сега имаме еден момак спремен за тие работи, значи нема проблем. Нема, тоа е така. Ми спомна нешто екстра ексклузив така со јавни фаци. Така е. Значи, имав искуство, не многу големо, али пред се мало, али значајно. Бев во канал 5 телевизија, во екстра ексклузив емисијата што се имитуваше во вечерните часови. Беше доста популарна. Да, и уште популарна, се води емисијата. Значи со јавни фаци, значи соработуваме секој ден, прилози правиме, исто како вашата забавна инфотел емисија. Интересно, значи во оваа професија дека секој ден, значи мора да бараш нешто интересно на сцената. Да. Значи секој ден треба ги пратиш сите трачови, сите рубрики пред се да не ги наврдиш. Фаците во Македонија, да кажеме, фаците. Зашо не можеш ке ставиш статија за нив и негативна после телефоните, како можеш тоа го направиш, зашо го стави тоа. Има тоа и негативна страна има оваа работа, е и позитивна страна. Али пред се интересна работа. Значи треба максимално да си сконцентриран. Значи да ги следиш тите настани, како што реков. Да. Пред да те прашам за одредена личност, како, дали мислиш дека имат звезди во Македонија? Па, нашата естрада, јас не сум баш ова лично што треба каже конкретно дали имат звезди или немат звезди, али полека се развива. Полека, за разлика од другите балкански естради, што значи се на многу повисоко ниво од нашава, не може да спориме. Затоа и те прашав, значи, таму имаме вистински звезди, што у секоја смисла на зборот се звезди. Така е, така е. Кај нас е малце ова поднемје што е, значи баш за сценава што збориме, малце е тешко се напредува. Значи тешко е и финансиски пред се, зашо и да снимиш спот и песна, овде значи ти треба добри спонзори. Овие спонзори значи треба се подготвени да те покријат тебе. Како славна личност, веќе си на сцената, веќе имаш изеден албум, песна, видео спот. Ако тоа го лично плакеш ти, а има многу такви, да знаете. Има, да. Значи, 60-70% значи кариерата ја водат и ја финансираат од самиот джеп. Додека не станат до некој ниво препознатливо, за да ги разпознаат луѓето. Според мене мислам дека проблемот е у тоа што маркетингот е многу слабо развиен кај нас во Македонија и поради тие причини нема спонзорства за да има нели овостран интерес. Да, јасно. Но маркетингот е на, како што кажате, на многу ниско ниво. А пред се значи самите пејачи соработуваат без, значи со само никоа, без никоа помош. Значи немаат менаџери, музички менаџери. Да. Значи што може да ги договорат настапите, значи се, значи комплет. Овие, значи менаџерот е за тоа, значи да ти помогне на тебе и да се организира во кој студио да снимаш песна и да се организира за настапи и за колку е цената. Значи има голема функција менаџерот. Значи јас знам 10 естрадни уметници во Македонија што сами значи го прават тоа. Нас и менаџер и дизајнер и плакатар, све комплет. Па и за спочи да се снима едно, знаеш, ќе дојде некој. Може да рекламира на вашата вода или сокче, ќе даде минимално пари да се покрие малце. Како да рече те да нема. Да не е безич. Да се напиемо од кафенцето, убаво ми звучи така. На кафе во Штипмк. Од македонските звезди, која е најскромна звезда со која си имал вака прилог, разговор? Најскромно, можеме да го потврдам од лично искуство, не од мојата кариера, што не е многу голема, али Ватко Лозановски е таа звезда што е најскромна. Значи, немам зборови за таа личност. Значи, во јавноста пред се нема
ниједен трач негативен и сврно за него. Нипак што направил, дали се журкал, дали се опил. Знаеш, овие папарацото што те следа, значи сите емисии што се... Папараци од воштип.мк. Воштип, да. Е така, баш така. Значи, нема ниједна негативна страна. Да. И малце, и треба може малце некоја... Повеќе да се сфорсира. Да, да се сфорсира, али не е таков по карактер, значи да. Тоа е за него, значи не да не пази, може да пази, јавна фаца е, али тоа лично, значи онака не можам. Не, уште да. Самата појава на Лозановски кој да. Видиме, познава се дека дечко. Да, познава се скромно дете, културен, да, секогаш. Обратно. Најнафурана звезда, во Македонија. Звезда. Сега да не испатам многу критичен. Да не ме после караат, ама много ми е гале да е додуша. Најнафурана звезда у Македонија. Шо знам, кога да потенцирам баш. Наброј 2-3, има повеќе, не е проблем. Али да, јас има. Јас сум работил со такви. Така, најнафурена. Дефиниција за најнафурена звезда, малце се појавила на естрадата и се замислува дека е звезда. Тие да, на мене значи ми се точно, баш онакви звезди. Во, не знам. Ние уштип тие ги викаме глумци. Глумци, е така. Е, најнафурена звезда. Шо знам да ти кажам искрено? Моментално сега во... Моментално, претходно. Или вакашо ти оставила таков печаток некој? Најнафурена звезда, значи, шо сакаше да стане звезда по вештечки пат. И естрана пробаше и со емисија беше Боки 13-ка. Значи, може тоа... Додела ти што мислен и други да. Со мене. Он е шоумен. Шоумен, да. И пробаше малци со музика, пробаше и со емисии, да. Баш на прво точно, место да, ми е да, тој. Да. Заради тие причини, не за другите. Немам ништо против. Значи, да, само е нормално да кажа, во, си е индивидуално да, мислење, да, секој си да, го има тоа. Да. Исто имам и убави звезди од страна на понежниот пол. И тоа ми се свиѓа, значи борат внимание на себе. Да. Тоа мора да го истекнам. Имаме неколку пејачки добри поп-рок пејачки што борат внимание на себе, на својот изглед, на својата облика. И за тоа треба значи, да се посети малце внимание во Македонија и на оваа наша естрада. Значи, малце, значи девојките што се, малце да се по-кежуал, да не се стегнати, да не се секогаш. Убаво е да се онако лабавени и да не секогаш се баш стокмени од глава до петици што се вика, зашо и на кафе кој седат така, значи, они мора, са но терани не стикли, двајска штика, шминка, фасада направена. Да, фасада не може да се препознае. И... Тоа е. Добро, додуша наша страна како што спомнавме. Добро, оди по нагорна линија, да, али немаме некои екстра популярни звезди. Немаме, според али мене. Али има нек, да, да, се замислуваат. Освен Тоше, друга таква голема звезда, мислам дека... Нема, да, прив... Тоше беше единствен. Да те прашам за нокниот живот. Ти си од Берово, да, од Берово. Скопје студираше. Скопје релација, да, Скопје студира. Сега сме во Штип. Сега сме во Штип моментално. Некоја компарација. Компарација. Скопје Штип, значи Штип, искрено ви кажам, ми се свиѓа много како град. Искрено. Абе, значи... види сега Штипјан. Ја, да, Штипјан. Какви Штипјански моми имате, леле, тоа е страшно. А за тоа да ти кажам, да, последно да. Време, секоја што... чест. Значи многу бои девојки имате и добро, значи секогаш се скоцкани на кафе, ама добро. Малци имам приметба и на штикли излегуваат нон-стоп, значи нема 9 сабале, 9 вечер. Да, да. Значи штиквата 20 ка опина. Сега тука са папараци, ако не е средена да е фанат... Тоа е лошо за не, а за тоа не може. Мора да е подигнеме малку модата на повисоко. Да, да. Имате и предназ, значи сега градот живна малце. Со многу студенти имате. Да, со Гоце Делчев универзитетот, значи е птен, градот е фул. И летно време, јас доаѓам у Скопје секоја лето, а у Штип се извинувам, секоја лето и многу ми се свиги. Значи онака, значи за журка, за излегување има дневна шема многу добра. Шпиц имаме многу јак. Да, да, да. Не можеш да начекаш ред за на кафе, тоа мора го спомнам. Значи мора са бале да станеш порано за да седнеш кафе да пиеш у градот. Е, тоа го нема никаде. Мисля, у Штип го има, у Струмеце исто таква навала за на кафе. Там у нокно време има така повеќе. Да, да, или у Штип ми се свига. Значи, у Штип, да. Кафе, шема си. Да, и да ги похвалим и момците исто и тие се, значи на ниво. Да, не, добро, полека се оправаме сега. Да, да. Одеме да. Нагоре, одеме. Добре. Па ја те прашам нешто, може ли? Може, слободно. А, е, така, се па ја те прашам. Како диджей, значи тука си работа, значи тука си у Штип. Да.
što ga kažeš, da li se probio da odmakne od život porano, pred 6-7 godini i sega, denešnjata omladina što je, da li ima neka razlika, da, zašto ima mnogo, i čitam i statije na internet, znači, ne, znači, isto to, znači, euforija i druženje i sve, ima mnogo vlijanje i da ne kažem majstvo, samo te mreći, sve već je drugo, ne znam. Iskreno da ti kažem, mislim deka to vreme beše malko potoplo, povek je se družija, imaše srdečno, sega nekako, ne na furanijama, malko da. Po taka dignati, veštački izlezeni, nema zabava, nema igranje, ništa. Ne se otvoreni, šajki, jaz ги викам у дискотеката наредени како шајки и не мрдат. Која музика да ја пуштеш? Джаве, джаве. Мада не е лошо. Значи сега имаме, напредуваме, движе се нагоре, има со исклучоци, нормално секој со исклучоци. Да, ала мога не исклучоци да сега што да, да, имаме еден добар кафич, што е еден од мош најдобрите у Македонија, значи има одлична забава. Да, тоа е. И сега малку сме шкрати со летниот период, немаме да. Летна дискотека веќе подолго време. Немате летна дискотека, тоа е минус за градата, има минус. Да, доста. Веќе кафичите се кафе шема кафе само шема. И имаме малку така. Да. А вечерни сега вечерните часто има последен кафе, значи да излезеш и петок и сабот. Како може така у дискотека што викате немате летна шема? Колку работат кафичите? Кафичите лето? До еден, дискотеките до 3-4. Да, але дискотеките се од затворен тип, зимски дискотеки да се наречат. Зимски, точно. Значи тоа е многу лошо. А сепак град, студентски град пред се и тоа мора да нагласиме таму, да се преземе нешто за вај град. Мора се преземе. Да имат слух надлежните да се направи една летна дискотека. Добро, вака за прајде да те прашам нешто, да ми кажеш, гледам, имаш една интересна татуважа. Да. Дали си по тоа или... Па ти кажа, татуважата има од огромно значење. Значи, пред се, ако гледат татуирањето на вандалски начин или као порано знаеш, може се читали во Мартин, извиниш, да. Мартин Мила се нарече себе хипстер. Хипстер, не, да. Да не биде клошар, по-модерно хипстер. Хипстер. Да. Тоа е негово, значи, што кажа лично, али татуажата значи не е нешто лошо го ставиш на себе, значи тоа е и уметност пред се. Да. Значи, лична садисфакција, сакаш го, сакам тоа, ќе го ставам. Некој свој лично обележие, имидж, како што кажа ти, али секој го различно сваќа. Тоа е. Имидж, мотивација. Мотивација. Сега ставаш да те мотивира нешто што само за тебе го правиш, тоа не мора за другите да... Да, тоа е така, да. Се сложил. Баш ми е мило. Мило ми е на пријатни разговор, многото кафе, во Штип. Да. Се гледаме. Интересни да. Случки. Ова беше Новица. Јас сум Диче Сад. Диче Садалайт. Е, така. Вие сте на кафе во Штип.мк. Поздрав.